Четворица ученици од основното училиште Славчо Стојменски денес се здобија со полесни и потешки повреди од пожарот кој во предпладневните часови избувна во просториите на основното училиште Славчо Стојменски. Во симулацијата на пожарот и на земјотресот имавме четири повредени, и тоа повреден со задушување, повреден на подлактица и повреден на подколеница и на клучна коска. Сите беа на време изнесени надвор и се изврши евакуација на истите. Во исто време дојде противпожарниот сојуз и болничкото возило. Ваков беше исходот од денешната симулациска вежба за евакуација во случај на елементарни непогоди, конкретно пожар и земјотрес, која училиштето ја реализираше со поддршка од најповиканите институции. Заблагодарам на соработката на Територијална противпожарна единица Виница и на болница Виница, здравствен дом Виница. Па училиштето е обезбедено со сите реквизити, редовно секоја година се врши контрола на истите и мислам дека училиштето е комплетно безбедно за овие настани. Училиштата имаат задолжителна законска обврска за придржување кон сите стандарди, подготвеност и брза реакција при, не дај Боже, ситуации кои не можат да се предвидат.